Викендов што ни претстои, но и во следниот период откажани се сите спортски настани и активности, како дел од мерките за спречување на коронавирусот. Министерството за здравство препорача, а владата ги усвои мерките кои покрај забрана за одржување на спортски натпревари во сите конкуренции и категории, предвидува и забрана за сите вонучилишни активности, каде меѓу другото спаѓаат и спортските тренинзи. Потоа се забранува одржување на масовни собири и настани на отворен и затворен простор, во кои спаѓаат и настаните кои се одржуваат во спортски објекти, вежбалници и слично. Се затвораат сите спортски објекти, вежбалници, спортски сали, каде може да се одржуваат секаков вид собири и настани, без оглед на обемот и бројот на учесници. Се забранува и користењето на пливачките базени. Ваквите препораки веднаш беа прифатени од сите спортски федерации во Македонија, кои преку соопштенија ги известија клубовите, спортистите и јавноста дека се суспендираат сите спортски активности на неопределено време. Под знак прашалник останува одигрувањето на репрезентативните натпревари, како фудбалскиот натпревар Македонија-Косово, потоа натпреварот на фудбалската репрезентација до 21 година против Израел, натпреварите на женската ракометна репрезентација против Португалија, пријателските ракометни дуели против Словачка, како и уште голем број на натпревари на младинските селекции во сите спортови.